За прв пат се асфалтираат улици во населбата Сопотски пат во Свети Николе. Градежните активности започнуваат овие денови, а во тек се последните подготовки, изјави градоначалникот Дејан Владев. Значи се работи за улицата Гаврило Гаврилски, Михаил Апостоловски, улица 3-4. Ова е последен потек во општина Свети Николе, поголем потек зборувам, каде што нема асфалт, а ова е проект, повторувам, на општина Свети Николе, а 25 милиони денари се обезбедени преку Светска банка и Министерство за транспорт и врски. Модерна улица со тротоари и ќе се направи потек, односно улица според сите европски стандарди. Според Александар Николовски, заменик председател на ВМРО-ДПМН, ова што го работи Владев во Свети Николе е пример за успешно работење со малку пари и тоа ќе биде наградено кога ВМРО ќе дојде на власт. Општина Свети Николе е една од најуспешните во моментово Македонија, имајќи ја предвид големината на општината и буџетските можности, навистина многу се работи и можам да најавам дека во периодот кој што ќе доаѓа после парламентарните избори, владата многу ќе инвестира тука затоа што треба да се подржат успешни приказни, а ова е една навистина успешна приказна и со отварањето на автопатот и со локалниот економски развој можеме градот да го направиме навистина убаво место за живење каде што луѓе ќе доаѓаат, а нема луѓе да заминуваат. Според градоначалникот Дејан Владев, градежни активности за силено ќе продолжат и во наредниот период. Реализацијата на улицата во село Анзабегово, значи за некој ден ќе почне и работа, односно асфалтирање на улица во село Пеширово. Паралелно се работи за изградба на детски капчиња, односно на сите маалски игралишта, кога ќе спомнеме и индустријската зона, која што беше еден чир во општина Свети Николе, која што 15 години не беше пипнато ништо, а имаше доста реакции од стопанствениците кои што работат реално таму. Ќе започнеме со тампонирање и дренажа на улицата, кој што е прв потек таму и на многу поедноставен начин ќе можат да си ја работат својата работа.